Добро утро. Ова е фактор здравје, почетокот на вашата здрава навика, која што и денеска на почетокот на овој работен ден ќе ве почести со нова тема, гостинка и секако можно заедно да комуницираме. Јас сум Илија Николовски и во името на тимот од емисијата ве поканувам и денеска да бидете докрај со нас, уште повеќе што имаме тема која што директно корелира со актуелната состојба и сите оние родители идни кои што не се реализирани, а сакаат да имаат свое потомство. Кога зборуваме за актуелната состојба во пандемија и услови на COVID-19, треба да се земе во предвид дека фактот дека дебелината и дебелите луѓе се едни од најризичните во однос на инфекцијата и можноста да бидат заразени со коронавирусот. Зборувајќи за дебелината, таа е контраиндицирана и голем проблем кај оние парови кои што сакаат да имаат свое потомство и затоа во овие услови и оваа прилика уште еднаш потсетувам дека Липодиет центарот во Скопје ви стои на располагање за да го решите успешно вашиот евентуален проблем со дебелината. 070-535-033 е телефонскиот број на кој што бесплатно можете да се консултирате, да закажете термин или директно да го посетите овој центар во центарот на Скопје на улицата Димитрије Чуповски, број 22. Би рекол и би додал да не чекате и да не губите време, веднаш закажете го вашиот бесплатен термин на 070-535-033. Фактот кој го споменав на почетокот, а тоа е потомството и желбата на многу идни родители и сегашни кои што сакаат да имаат свое здраво потомство, ќе биде денеска во центарот на вниманието во однос на темата или конкретно кажано ќе зборуваме за инвитро фертилизацијата при намалена овариална резерва. Кога споменуваме или кога зборуваме за биолошки подпомогнатото оплодување, најдобрата адреса би рекол и веќе референтен центар Newborn Clinic е првата асоциација со која што ние овде во студиото а и вие секако ќе се дружите денеска преку Фактор Здравје. Во име на овој центар, денеска во Фактор Здравје, добре дојди посакувам на доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од споменатиот центар Newborn Clinic од Скопје. Добро утро, доктор Гуржанова, добро дојдовте и одамна не сме се виделе. Како сте лично? Добро утро на вас, убаво вака што почнавте со дебелината, нели, што е најавивте мисијата. Ба ја ги сме сите поправени во време на корона. Па изгледа сите треба. Изгледа сите треба да го посетиме центарот, така да се погледа наведнаш. Ама ајде, тоа друга тема ќе биде. Иако е негативна појава, убаво ја кажевте на позитивен начин. Тоа ви благодарам. Е тоа. Да, денеска да, како сте вие лично и тимот во Newborn Clinic? Добро, се држиме, се чуваме, ги чуваме нашите пациенти од оваа опака болест. Се трудиме да без страф функционираме, работиме и имаме многу нови животи, нови бебиња, како еве еден удар на или контраудар на контраудар на целата оваа пандемија, стравот и смртта што ја носи со себе. Да, ви благодарам уште еднаш што по долга пауза би рекол, речиси половина година не сме ве виделе во емисијата и се радувам што повторно сте денеска пред камерите наши. Предпоставувам дека убаво ќе поминете и посакувам убаво да се чувствувате, а вие останете со Фактор Здравје по паузата за реклами, ќе ја почнеме денешната тема инвитро фертилизација при намалена оваријална резерва. Уште еднаш ве поздравувам и ве поканувам и денеска да партиципирате со ваше јавување во Фактор Здравје на 609195 и 609194. Со доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје, денеска зборуваме на тема инвитро фертилизација при намалена оваријална резерва. Овде користам прилика да потсетам дека овој центар за решавање на проблемот со неплодноста ви стои на располагање на 077-443-443 на глобално на мрежа на www.newbornclinic.mk или директно на булеварот Илинденска 107 во Скопје. Доктор Гуржанова, секогаш јас ги почнувам емисиите со прашање, но денеска пред моето прво прашање сакам да споделам една објава, би рекол, или благодарност од ваша пациентка која што се породи на 51 годишна возраст и која што меѓу другото во своето искажување објавено на вашата страница на интернет вели дека е благодарна од вас лично, од тимот во Newborn Clinic, која што првото инвитро и било неуспешно, а второто го направила на 13 декември пред 4 години, а 27 декември истата година таа се породила и веќе има, речиси, 4 годишно дете. Овде ова го корелирам, односно ќе го поврзам со фактот дека дали намалената оваријална резерва по автоматизам значи и инвитро фертилизација како начин за забременување.
па кај повозрасни жени кога е намалена резерва, да и намалена резерва кај над 40-та година веќе е физиолошка состојба, веќе не е тоа патолошка состојба, треба да оди со инвитро фертилизација доколку таа жена сака да се оствари како родител. А додека кај намалена резерва кај помлада жена, посебно по 35-та година, не мора да значи во секој случај дека тоа треба да биде инвитро, заради тоа што резервата е намалена од причини кои што може би се случиле во интраутериниот развој на таа жена, односно дека била ембрион, но не значи дека е намален квалитетот на јајната клетка и незиниот репродуктивен капацитет, како што е кај жена, која што е над 40-та година, посебно над 45-та година. Така да кај помлади жени, кај нас, на нашата клиника, ни е правило до 35-та година. Па над 35-та година веќе советуваме кај намалена резерва да се прави инвитро. До 35-та година ние се обидуваме тие пациентки или на природен начин, со следење, со давање терапија за исхрана, давање суплементарна терапија, сега како новитет во нашата клиника ќе дојдат и ги нарачавме и интравенска, мултивитаминска и мултиминерална терапија, што го нема се уште на пазарот во Македонија и за кој што има evidence-based medicine за подобрување на квалитетот на јајните клетки. Значи и тоа ќе го воведеме како метода, веќе се нарачани и ги чекаме да дојдат. И се трудиме, значи, на тој начин да подобриме квалитет на јајната клетка, односно да подобриме способност на таа јајна клетка да биде оплодена, нормално да биде во ред спермограмот, да бидат во ред другите фактори што доведуваат до здрава бременост. И доколку не дојде после неколку обиди или инсеминации за природно забременување, тогаш пристапуваме кај помлада жена со намалена овариална резерва кон инвитро. Кај повозрасна, па посебно на 38-та година, не се препорачуваат по природни методи или пак инсеминација, независно колку и да се добри резултатите. Збориме за жени што имаат проблем, пошто има и жени кои што природно си раѓаат, си затруднуваат и на 38, и на 40, и на 47 или 2. Но да зборуваме кога факторот е намалена овариалната резерва. Намалена и кога има проблем, значи кога веќе доаѓа кај нас на клиника. Да. Кога веќе доаѓа, значи таа веќе се обидува неколку месеци да затрудне. Е тогаш одиме кон инвитро. И тука инвитрото е различно од другите што одиме кон, ние го викаме тоа колекционирање. Повеќе циклуси собирање на јајни клетки, речиси тоа се природни или модифицирани циклуси. Нашите пациентки веќе се запознати со терминот модифициран циклус, значи кога многу малку се дава терапија на таа пациентка, кај намалената овариална резерва нема ниту резон да се дава голема доза на стимулација, на терапија. Бидејќи нема да резултира сигурно да резултира со поголем број на јајце клетки. Да, точно така. Тоа е бројот. Нема да се зголеми бројот. И во повеќе циклуси ги собираме и на тој начин, кога собираме во повеќе циклуси, статистички имаме повеќе шанса да дојдеме до барем еден здрав ембрион кој што ќе вроди со здрава бременост. Кога се намалува овариалната резерва над 40-та година, таа е повеќе во релација, значи, и со зголемување на генетските дефекти и анеуплоидии на самата јајна клетка и со тоа доведува до генетски некомпетентни за живот ембриони. И заради тоа се и почесто неуспешни бременостите, неуспешни инвитрата. И затоа подобро е во повеќе циклуси да се собират јајни клетки, да речеме во текот на неколку месеци, дури кај некои пациентки со паузи во текот на цела година, обавезно подкрепена со терапија што ја даваме за подмладување на јајните клетки и подмладување на самиот организам. И после тоа враќаме ембриони, оного колку што ќе добиеме, затоа што така има повеќе шанса да се добие здрав генетски ембрион. Оно што сакам да ве прашаме фактот кога зборуваме за овариалната резерва, тоа е всушност резерва или фонд на јајце клетки со кои што се раѓа секоја жена. Точно. Малку за да ги запознаеме со тие факти колку ориентациона секоја жена носи со себе со раѓањето па јајце клетки и кои се факторите нели кои што влијаат на намалување на раѓањето некаде се околу 300 од 100.000 до 300.000 јајни клетки се раѓа секоја жена и сега зависно за цел живот всушност за цел живот да. Е сега во текот на целиот нејзин живот отприлика околу 20.000 клетки ќе се уништат, значи дел ќе оволираат, дел ќе се затоа што кога оволира една јајна клетка имаме плюс уште една група кохорта на фоликули кои што растат заедно со таа вакво со тој доминантен фоликул или со таа јајна клетка што треба да биде зрела и оплодена, тоа се отприлика во зависност од тоа каква е резервата на јајната клетка од 10 до 15 секој циклус јајни клетки се уништуваат заедно со таа зрелата и квалитетната која што може да биде оплодена. Значи околу 20.000 од околу
20.000 јајни клетки се уништуваат во текот на животот, тоа се трошат во текот на репродукцијата на една жена. Е сега, ако таа е родена со намален пул на јајни клетки, тогаш ние не можеме навистина ништо да направиме за да го зголемиме бројот на јајните клетки. Се уште, знам дека медицината оди напред и оди во правец да тие јајни клетки се добијат од другиот соматски клетки, да се претворат во хаплоидни полови клетки кои што можат да се оплодат, но тоа се надевам дека некаде за 10 или 15 години ќе биде реалност. Ќе бидете живи за да тоа го примените во вашата и тоа, пракса. Дефинитивно ќе го примениме, а сега за сега тоа е се уште само во експериментална фаза. Да, кои се тие фактори кои што влијаат на намалување на овариалната резерва кај жените? Ако го земеме настрана генетскиот фактор, најмногу интрауториниот, не мора да биде генетски, многу често доаѓа до намалена овариална резерва. Значи уште кога е ембрион, самиот еден ембрион, уште кога е фетус, кога се формира бројот на јајните клетки во јајниците, кога е ембрион, женскиот фетус, односно идната жена. Кои се факторите интерутерино што доаѓа до такво нешто, не се знае. Понатака може, значи имаме кај девојчиња што дури во 28-29 години влегуваат во прерана менопауза, нивните мајки и баби најнормално доживувале менопауза во својата 50-та, дури и 55-та година. Така да или пак дава податок за баба која што родила на 45-6 години. Така да не значи дека е секогаш генетски фактор. Интраутерино, како што сме ние изложени на загадување, цело време ќе го споменувам тоа и цело време го кажувам тоа, на загаден воздух, загадена вода, загадена храна, веројатно и фетусот изложена. Истите тие нокси штетни и затоа и доаѓа до уништување, односно до намален број, формирање на намален број на герминативен епител, т.е. на полови јајни клетки. Во текот на животот, една девојка, колку и да внимава, ако живее во градска средина, загадена, пак ќе повторам, загаден воздух, загадена вода, обработена храна, која што ни сами више не знаеме што све се става во храната што ја јадеме, сето тоа доведува стресен живот, сето тоа доведува и доколку е родена со нормален број на јајни клетки, да се намали побрзо резервата на јајните клетки. Исто така резервата ја намалува и контрацепција. Значи контрацепција на подолг период може да доведе до намалување на овариалната резерва. И затоа секогаш контрацепцијата треба паметно, пошто контрацепцијата има своја улога и своја дури терапевска вредност, затоа треба и тоа паметно да се организира и контролира од страна на гинеколог. Да, уште еднаш да потсетам дека тимот на доктор Татјана Горжанова во Newborn Clinic ви стои на располагање на 077-443-443 за бесплатна консултација, советување или евентуално искористување на ваучерите кои што ги доделува Националниот фонд за здравствено осигурување за остварување на инвитро фертилизација или биолошки подпомогнато оплодување како крајна фаза или алтернатива во однос на решавање на проблемот со неплодноста. Дополнително би рекол и за сите останати гинеколошки услуги, тимот на доктор Горжанова и Newborn Clinic заедно се обединети и ви стојат на располагање. Буквално би рекол, буквално за се она што ви интересира и во овие услови на пандемија со COVID-19, бидејќи и таа спомена дека препораките се почитуваат и во однос на безбедноста на пациентите, но и од страна на лекарите и тимот кој што таму работи. Во овој прв дел од емисијата на Фактор здравје, уште би ве прашал кога веќе кај некоја жена или некоја идна роделка која сака да се реализира како мајка, како се утврдува, како се наоѓа начинот да се индицира, односно да се докаже дека има намалена овариална резерва и што тоа значи во процесот на следното нејзино забременување, односно остварување на потомство? Па тоа се многу лесно може да се докаже. Прво со најобичен ултразвучен преглед во првата рана фоликуларна фаза од циклусот, тоа е во, да речем, или во се уште додека е во менструален циклус или неколку 2-3 дена од кога ќе заврши менструалниот циклус, кога јасно се видливи антралните фоликули. И се бројат антралните фоликули и доколку има под 5 или под 4 на секој јајник, велиме дека таа пациентка овариалната резерва е намалена. Исто така друг показател многу битен за тоа овариалната резерва во која фаза ние е и антимилериан хормонот. Значи тоа е врзан со бројот на антралните фоликули, значи на вакво на јајникот и колку е тој помал, тоа значи дека имаме помал број на антрални фоликули. Тоа се два добри параметри кои што ни кажуваат со што располагаме
и што треба понатака да превземеме како мерка. Тоа ќе го објасниме во вториот дел од фактор здравје, аспектите не само на инвитро фертилизацијата, туку и другите начини за забременување кај овие жени кои што имаат намалена овариална резерва. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот, а вие доколку сакате, секако знам дека сте добро дојдени да комуницирате со нас и докрај да не следите во продолжението од фактор здравје. Ако од овој момент сте со фактор здравје, ве поздравувам и ви посакувам срдечно добре дојде во емисијата, а оние кои што не следат од почетокот знаат дека веќе зборуваме на тема инвитро фертилизација при намалена овариална резерва. Слободно, доколку имате интерес и сакате да споделите некој лично искуство или имате да поставите прашање, тоа можете да го направите и со задоволство ќе ве вклучиме во емисијата на 609-1924 и 609-1925. Оваа тема ќе продолжиме да разговараме со доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје, центар кој што ви стои на располагање на 077-443-443. Кога веќе ќе имате докажана и утврдена овариална резерва која што е намалена и веќе има индикации дека таа рапидно се намалува и треба нешто да се преземе, што правите кај жените кои што сакаат да се реализираат како мајки и оние кои што можеби во тој момент немаат таква идеја? За оние што сака да се реализираат како мајки, кажавме дека до 38-та година може и ке се обидеме со еден обид на инсеминација, ако не е успешно, тогаш инвитро. На 38-та година и по светските протоколи не се препорачува да се прави инсеминација, дури и кај жени со нормална резерва, туку кај што веќе имаме констатирано проблем, односно се обидуваат да затруднат, но не успева, се прави веднаш инвитро. Доколку добиеме повеќе јајни клетки во еден циклус и со тоа повеќе ембриони, враќаме веднаш. Доколку добиеме помал број на ембриони, еден ембрион или два ембриони, тогаш советуваме да се направи колекционирање. Она што го кажа во првиот дел од емисијата, да се во повеќе циклуси во текот на годината да се собираат јајни клетки, да се оплодат и после тоа ти да се како ембриони да се замрзнат и после тоа да се врати ембрион назад, на посебно кога се фокусираме на само на ендометриумот. Кај оние мајки кои што годините веќе доваѓаат, нели веќе се влезени во 30-тите години, не сакаат во моментот да се остварат како родители, но сакаат да си ја зачуваат својата репродуктивност, препорачуваме замрзнување на јајни клетки. Таа пациентка исто ја стимулираме во текот на повеќе процеси, доколку не успееме од еден циклус да извадиме повеќе квалитетни јајни клетки, ги замрзнуваме за понатака кога ќе одлучи во иднина да биде родител, истите да можат да се оплодат и да се вратат назад како ембрион. Тоа е зачувување, тоа е како кредитирање, нели како влачување пари на сметка каде што после тоа ќе можеш тие да ги искористиш, тоа е исто така вложување во својата не само финансиска иднина, туку и во својата репродуктивна иднина. Сигурно тоа, дека доста често го советуваме дури на помлади девојки. Тоа сакав и јас да кажам, да, помладите. Не да чекаат додека се намали резервата, затоа што тогаш ки процесот ќе биде потежок. Значи, и квалитетот нормално намален. И исто така, кажуваме на сите дека до 38-та година има резон да се замрзнуваат јајни клетки. После 38-та година квалитетот на тие јајни клетки е многу полош и многу помалци имаат шанса да преживеат и да бидат оплодени после одмрзнувањето. Значи, тоа што кога веќе ќе влезат во својата 30-та година, не планираат да станат родители наскоро, тогаш да размислуваат да ги замрзнат на јајните клетки за да можат и да се реализираат обштествено, што секоја жена има амбиција и цел и има и го оправдувам тоа и го поздравувам, но исто така после тоа кога ќе ги заврши тие обврски, односно кога ќе застане некој стабилен пат, понатака кон крајот на 30-тите или 40-тите години да се реализира и како родител. Значи она да се биде сама на себе донор на јајни клетки во времето. Да. Она што го спомнавте не само јајце клетките, туку и ембрионите исто така ги замрзнувате, значи точно. Постои начин во кој случај тоа се препорачува или ако има замрзнати јајце клетки тие се оплодуваат со сперматозоидите при самиот процес значи, на инвитрофертилизација. Кога ги препорачуваме ние замрзнување на ембриони? Ембриони замрзнуваме кога имаме повеќе во текот на еден инвитро циклус или па како што рековме кога колекционираме, кога собираме во текот на повеќе циклуси во годината или наредната година, за да се има пул еден од ембриони кои што понатака таа пациентка ќе ги искористи за
за, нели, за ембриотрансфер и за да очекуваме здрава бременост. Нормално се замрзнуваат само висококвалитетни ембриони по морфолошки карактеристики, што се гледат под микроскоп, нели, со многу големо зголемување. Генетска анализа на ембрионите е нешто сосема друго, значи, за да знаеме што генетски содржат тие ембриони. Значи, спрема морфолошки карактеристики, во нашата клиника се замрзнуваат само висококвалитетни ембриони, не замрзнуваме ембриони што се со низок квалитет, затоа што знаеме дека тој ембрион има многу помал капацитет за оплодување, за, односно за имплантација, за развивање во здрава бременост и нема потреба ниту да се трошат ниту пари, ниту нерви, ниту време на пациентите. И уште еден технички податок, бидејќи самото замрзнување на јајцеклетките, односно ембрионите, е исто така постапка која што ја применувате и е контролирана од ваша страна и вашите стручни лица, на која температура се замрзнуваат и колку еве ориентациони, има ли лимит колку јајцеклетки или ембриони може да се замрзнат? Не, нема лимит колку што има ембриони, ама ние до сега не сме добиле повеќе од 10 ембриони кај некоја пациентка. Значи 10 ембриони збориме чуват, да, со квалитет за да може да се зачува. Не збориме за ембриони како кои што бројка, може да биде како бројка, како квантитативно. Така да досега кај една па ке помлади пациентки сме добивали до 10 квалитетни ембриони што ќе ги замрзнеме. Кога гледаме дека има многу многу голем број на ембриони на трет ден, тогаш сите се оставаат до петти ден. А иначе практикуваме да замрзнуваме и на трети ден и на петти ден заради тоа што понатака можеби нема да се погоди со петти ден имплантација и развој на ендометриум, можеби потребно да се врати на трети ден ембрион, заради тоа што сам ќе се развие до таа фаза кога е потребно заедно со развој на ембрион, на ендометриумот и ќе дојде до таа фаза кога ќе се имплантира во ендометриумот, припремениот ендометриум за имплантација. Така да јајни клетки исто така се препорачува од 9 до 15 јајни клетки е најдобро да се има една пациентка или во еден циклус или да може да се замрзне. Така да ние се трудиме да достигнеме бројката до 9 кај оние што се со намалена резерва, но некогаш кога гледаме дека е тоа многу тежок и долг процес, се задоволуваме и со бројка од 5 и од 6 јајни клетки да се замрзне. Да, и пред технички да објасниме како тоа инвитро изгледа кога имате одмрзнати потоа јајцеклетки и ембриони, дали пациентките во вашето клиничко и научно искуство кои што имаат намалена овариална резерва, имаат и други на некој начин аномалии или недостатоци кои што се контраиндицирани или одат во лоша насока во однос на плодноста. Па, кога има една жена проблем со стерилитет, односно еден пар проблем со стерилитет, многу често тоа не е само од една причина, туку тоа се збирна на причини што доведува до стерилитет. Е сега кај намалена резерва многу често доваѓа и до не е тоа последователно, туку често нас ни доваѓаат парови и со намален капацитет на спермограмот и со намалена резерва, затоа што ни веќе се обидувале претходно години по природен пат инвитра и по други клиники и по или пак други методи на вакво на оплодување, но и често пати доваѓа пар кој што има и намалена резерва и засегнат спермограм, односно спермограм, сперматозоиди кои што исто имаат намален капацитет да ја оплода таа јајна клетка. Или па кога туберен фактор е комбиниран со вакво со намалена резерва. Најчесто и најтешки случаи кај пациентки со намалена резерва е ендометриозата. Сама по себе ендометриозата е причина за намалената резерва. Значи, ендометриозата директно го уништува бројот, го намалува бројот на јајните клетки и директно го намалува квалитетот на јајните клетки. Значи, ендометриозата делува на повеќе нивоа за да предизвика стерилитет. И не само тоа што имаме ние помал број на и со послаб квалитет јајни клетки, туку ендометриозата како инфламаторна, значи воспалителна, појава. Значи појава и воспалителна реакција што предизвикува на целата мала карлица, таа воспалителна реакција па не дозволува и да се имплантира ембрионот во матката. Значи ендометриозите со намалена резерва нас не се најтешките случаи затоа што сама по себе ендометриот треба да се стиша дури и кога ќе се врати ембрионот назад за да може ембрионот да не подлегне, да не биде уништен од страна на инфламаторните, односно воспалителните агенции кои што ги предизвикува самата ендометриоза во малата карлица, во матката и во сите органи. Таа ни е најтежок, значи, проблем кога ќе дојде. Мора да го решите прво да се тој, затоа што потоа, има повеќе да нивоа што треба да се решат. Прво да добиеме добар број, добар квалитет на јајни клетки, потоа да биде смирена
целата состојба во малата карлица за да може тој ембрион да се имплантира без да биде нападнат. Да, уште еднаш да потсетам дека вашите јавување интерес доколку го имате ги очекуваме, можноста за тоа ви останува до крајот на Фактор здравје, а можноста да комуницирате со Newborn Clinic ќе потсетам, можете да остварите на 077-443-443 директно во просториите на булеварот Илинданска 107 во Скопје или пак на глобалната мрежа, буквално од секоја точка на земјинава топка денеска, можете дигитално да се поврзете на www.newbornclinic.mk. Подсетувам дека инвитро фертилизација при намалена оваријална резерва е темата која што уште малку ќе ја дискутираме со доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје. И она што најмногу сигурно ги засека идните родители пред се мајките е фактот кога имате замрзнати јајцеклетки, односно женски полови клетки и ембриони, како инвитро и, нели, рековте, ако е веќе по 38-та година жената или на таа возраст веќе е индицирано инвитро. Какво е тоа инвитро? Какви се препораките и протоколите? И кога се враќаат, нели, тие ембриони во матката? Да, најчесто ние одиме предходно со припрема. 3 месеци минимум со припрема. Збориме за давање на суплементи или давање на хормони кои што се evidence-based medicine, за кои што има докажана медицина дека влијаат на барем на квалитетот на јајните клетки, ако не на бројот. И овие интравенозно рековте, нели, кои сега што бидат, наскоро тие, сега ќе бидат based, како... ги чекаме да ги донесат, веќе се нарачани, да, од еминентна светска куќа, значи, кои што интравенска терапија таа многу едноставно се аплицира, не е скапа, а носи неверојатни резултати. Е, сега, например, ние сето тоа го правиме со преку уста, но, нели, малце подолго време треба да се делува за да очекуваме јајната клетка да, како што го поминува тој развој од 12 недели, за да дојде до антрален фоликул, толку време ние ја даваме таа терапија за да таа јајна клетка, што сме почнеле терапијата пред 3 месеци, кога ќе дојде до фаза на антрален фоликул, да биде со подобар квалитет за да вроди со здрава бременост. И потоа одиме кон стимулација, кажавме кај пациентки со намалена оваријална резерва, порано било многу модерно да се даваат високи дози на стимулативна терапија за овулација, сега напротив се докажа дека нема влијание на бројот, но може па контраиндицирано да уништи квалитетот на јајната клетка, затоа се даваат многу мали дози на вакво на терапија. На терапија, за да може да се добие таа една или две или три јајни клетки со подобар квалитет. Кај овие пациентки најчесто одиме кон бластоцист, фаза на враќање на ембриони, затоа што прво полесно ние следиме како се развива ембрионот. И ако гледаме, например, во неколку циклуси дека ембрионите не се развиваат после третиот ден, односно споро се развиваат, тогаш кажуваме дека нема да има успех и советуваме кај таа пациентка веќе да се размислува со инвитро, односно остварување на родителство со дониран материјал. Ако гледаме дека одат кон морфолошки добро кон развивање кон бластоциста, значи најдобро е да ги колекционираме во текот на неколку циклуса и после тоа кај тие пациентки враќаме и повеќе ембриони. Во државата нели е законски да се вратат 2 ембриони, но е дозволено согласно со согласност, подпишана согласност, информативна согласност од парот, да се вратат и 3 ембриони. Доколку добиеме 3 бластоцисти, ги враќаме, но многу редко се фаќаат повеќе од еден, заради тоа што тие 3 бластоцисти, веројатно статистички и статистички, мислам, и реално, и во пракса, одговара дека еден е здрав и тој еден матката, организмот ќе го препознае дека ќе е здрав и ќе му дозволи да се имплантира и да се развива во здрава бременост. Многу често, ретко, тоа е пак во рамките на чудо, доваѓа до 2, до имплантација на 2 здрави, значи 2 здрави бластоциста со здрави близначка, со здрава нели близначка бременост, а исто така и ни се случило во 2 или 3 наврати пациенти кои што не ни било успешно инвитрото, забремениле сами веднаш после инвитрото. Значи, самата терапија што била дадена си вродила со плод. И предходно, пред припремата од 3 месеци и самата стимулативна терапија вродила со плод. Не во тој конкретен циклус, но му требало може би уште еден циклус повеќе за да дојде до здрава бременост. Дури и кај една пациентка мислевме и дека, која што ја спремавме за програм за содониран материјал, која што немаше менструација 5 месеци, дојде да регулираме менструацијата пред да почнеме со, нели, со инвитрото, со дониран материјал, установивме бременост од 5 месеци и кое што заврши со здраво право дете. Така да секогаш има решение, кое што решение не мора да значи само од нас докторите, односно ние
за една цел, да. Да, сме придонеле за таа бременост за една цел, за да ја спремиме за инвитро за све, но ете се случило и по природен пат заради тоа што терапијата што сме ја давале имала ефект и вродила со квалитетна јајна клетка која што се реализирала таа пациентка како бремено. Значи, таа терапија е evidence-based medicine и на вистина има ефект кога се дава. Дали во самото инвитро или природна бременост и на сите пациентки што ќе дојдат очајни со ваква диагноза, кажуваме да не очајуваат, им ги кажуваме овие примери што ги има многу повеќе. Да сега нема време сите да ги раскажам. А и на вашата страница, на глобалната мрежа, да, е едно подготвено свидоштво во интерес на времето. Да, може и да точно прочитат. Така, можат и да прочитат каде што и не мора да се деси инвитро, туку и во целиот тој процес остануваат природно трудни. Да, и последниот аспект за кој што сакам да проговорите и неколку поенти да пренесете пред гледачите е фактот кај оние помлади девојки кои што не планираат реализирање на своето мајчинство, но оставаат свои јајце клетки или полови клетки, како кај нив понатаму доколку се установи дека имаат намалена овариална резерва, повторно директно се оди на инвитро и на кој ден се враќа ембрионот евентуално, доколку... ако околу 40-тата нели решат. Не, доколку да, доколку они веќе имаат замрзнати јајни клетки во раните 30-ти, значи ние препорачуваме од 9 до 15 и таа е оптималната бројка. И во еден циклус и се знае дека од 9 до 15 кога ќе се добијат зрели јајни клетки, дека тие тоа е так како што треба направен циклус, значи не е претерано. Не е во ред да се добија 30 јајни клетки и тоа не чини. Значи, кога... таа е таа оптимална бројка, таа е таа од 9 до 15. Таа е оптимална бројка и сега талентот на докторот е тоа да го изигра, да го иститрира, да ја добие таа бројка на зрели јајни клетки кои што ќе се оплодат понатака. Значи, не треба ништо да биде ниту премногу, ниту премалку. Да. Потоа, тие пациентки кои што имаат веќе замрзнато јајни клетки се одмрзнуваат, се оплодуваат со материјалот од тие може и да забременат. И од донори, и од партнери, пример, да. За каде што пациентка си ги замрзна јајните клетки, се уште ги си ги чува, но во својата 28 годишна возраст, заради тоа што имаше генетско оптоварување со карцином на дојка и други хормон зависни карциноми, се плашаше дека ако не се оствари до 32-та и 3-та година, дека ќе треба нели да се отстранат и јајници и матка кои што доведуваат до вакви карциноми, значи во телото, се ги замрзна јајните клетки, природно затрудне два пати си роди два пати деца, иако се ги чува јајните клетки сега и нормално се ги во целиот овој процес има превземено мерки за превенција да не дојде до развивање на карцином на дојка од која што страдале и мајка и тетка и баба и така значи, натака. Генетски било оптоварена. Генетски оптоварена и многу ми е драго што има и такви млади луѓе свесни или добри гинеколози и добри доктори кои што сугерираат. Комплетно го слушаат својот пациент и земаат убава анамнеза од пациентот и му сугерираат вистински информации и му го спасуваат и животот на пациентот. Да. Така да имаме и такви примери. А иначе, најчесто одиме до петти ден до бластоциста. Да. И нашата тенденција како куќа е да се оди до петти ден до бластоциста. И последното моје не е прашање, туку само констатација. Сите кои што имаат прашања, може и телефонски на глобалната мрежа да ве контактирате и лично, бидејќи протоколите за превенција ги следите. Ние чесега ќе воведеме и онлайн консултација, веќе ја спремаме програмата да се стави на нашиот сайт заради целата ситуација со короната, сфативме дека многу пациенти не можат да дојдат или се исплашени да дојдат, како и мене што ми е страф да се движам и да вакво да, не заради мене, туку долго. И заради и моите родители, околината, све, да, и заради околината да ја заштитам, затоа избегнувам значи, да шетање и дружби со луѓе, така да имаме и такви пациенти кои што сега веќе ќе им се овозможи онлайн консултација. Да, ви благодарам многу за честа што дојдовте во емисијата, можноста да зборуваме и да најавиме дека во декември некаде пред новогодишно со доктор Владимир Трајковски ве очекуваме заедно во пакет. Дистанца. Сигурно, да. Благодарам уште еднаш и поздрав и на вас, до колегите во Newborn Clinic, секое добро. Доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје, беше денешна гостинка во Фактор здравје. Потсетувам дека на 077-443-443 достапна ви е таа и тимот во клиниката. Пријатно и секој добро!